Инсталирајте хибриден соларен систем со батерии и направете ги сметките за струја минато. Но внимавајте, не ги правете најчестите грешки, грешки што ќе ве чинат најскапо. Првата и најчеста грешка е изборот на соларниот инвертор. Инверторот мора да биде со 100% поголема моќност од соларното поле. Само 100% помоќен инвертор ја користи истовремено енергијата и од соларните панели и од батеријата без повлекување од електричната мрежа. Ако инверторот не е 100% помоќен, системот работи неефикасно, а вие губите пари. Ова не е предимензионирање. Ова е паметно и технички исправно решение. Втората грешка е изборот за инсталација на различни брендови на соларен инвертор и батерија. Доколку хибридниот инвертор и батеријата не се од ист бренд, не постои 100%-на усогласеност на сите параметри за контрола на батеријата, што влијае на векот на траење на батеријата и на ефикасноста на целиот систем. Само избор на ист бренд на хибриден инвертер и батерија ви гарантира максимална сигурност и долготрајност на соларниот систем. И трет совет, не помалку важен. Изберете црни соларни панели. Црните соларни панели работат поефикасно во зима, при облачно време, при излез и залез на сонцето, кога производството е најмало. Ако ги следите овие три правила, не можете да згрешите. Вашата инвестиција во соларниот систем ќе биде сигурна, долготрајна и ефикасна. Побарајте понуда за смарт соларен систем со батерии од 6 киловати со 10 киловатен инвертор, од 10 киловати со 20 киловатен инвертор, од 15 киловати со 30 киловатен инвертор или од 20 киловати со 30 киловатен инвертор со 10 години гаранција. За повеќе информации, јавете се на 070 244 775.